Работниците во текстилството и кожарството носат најмалку 20.000 гласови во изборната тројка. Некој сака да ги земе со притисоци, обвинија денес од Здружението Гласно. Се случуваат притисоци во цела Источна Македонија врз работниците од текстилната и кожарската индустрија со цел да гласаат на изборите против својата волја. Реагираме затоа што веќе добиваме од работници реакции дека луѓето и се наметнува да гласат за една одредена политичка партија. Веруваме дека тоа не е правилен начин на кој треба демократските вредности да се стекнуваат. Поради ова од Гласно директно се обратија до политичарите, односно до оние кои во нивно име контактирале со работниците. Апелираме да престанат притисоците врз работниците со цел за да можат секој работник слободно, по своја волја и убедување да си го изрази своето демократско право. Во исто време Гласно обвини за политички притисоци врз Здружението. Ова го поткрепи со минатонеделниот вандализам во просториите на Здружението, кога беа искршени прозорци и рекламната табла, чин кој беше осуден од повеќе невладини организации, здруженија на граѓани и асоцијации.